Loneliness. Loneliness has been a constant companion in my life. Like a shadow, it has followed me for the past 10 years since I have been diagnosed with MS. Jag har aldrig känt mig så ensam som precis när jag fick min diagnos. Då kände jag mig övergiven, livrädd och skräckslagen. Då ställs allt på ända. Livet blir upp och ner. أول فترة كانت كتير صعبة ما كنت أتقبل الحياة لحدا كنت بعزلة تامة بغرفتي A veces me siento sola viviendo con la esclerosis múltiple por el rechazo ante la sociedad, de las empresas, de las universidades. After I was told my MS had gone secondary, I found myself waxing lyrical about being positive, telling everybody how I wouldn't let MS define me. When in reality, I was actually falling into an all-encompassing, soul-destroying, bitter depression. I was really good at hiding how I felt, and on my darkest days, I was suicidal and thought about it often. Then out of the blue one day, it just hit me. I'm still creative, I still like the same music, still laugh at the same jokes, I still love meeting up with friends new and old. It's just how I approach things that has to change. I am into music. I love to sing, and that is what helps me feel connected to the world. Music is something which has been constant and which gives me the pleasure to forget the pain of MS. Gemenskap och samhörighet känner jag med min familj, mina vänner, mina hundar när jag går ut och hämtar kraft i skogen och naturen. Efter kiken مفرح لألي أني أقدر أتواصل مع ناس بيفهموني. La organización de esclerosis múltiple ha sido un apoyo increíble. Me ha ayudado a encontrar la paz. I'm now a volunteer at my local MS group. By helping others, I'm actually also helping myself. And I feel like I'm really ready to start living again. Виреков сосема непланирано и многу спонтано излезе темата да ни е целосно поврзана околу денешната емисија да ни е врзана, со оглед на тоа што и оваа тема само ќе надополни на се тоа што предходно зборувавме, но со еден посебен фокус веќе во оваа тема ќе бидеме во делот на одбележувањето на светскиот ден на лицата кои живеат со мултипла склероза и токму заедно со нас во студиото е и Ана Карајанова Димитрушева, председателка на Националното здружение за помош и поддршка на лица со мултипла склероза. Ова морав да го скратам во официјалниот подпис. Ана, добре дојде, од лани не сме се виделе во студио. Токму така, цела година, благодарам на поканата, многу е пријатно во вашето студио. Веќе се навикна, се чувствуваш како дома? Да, така. Ако ме викаш секоја година, тенке се веќе се обуштам. Да, веќе ти е познато студиото, си го знаеш и се. Да. Како си? Да. Ако на ти преминав, така не е проблем. Абсолютно. Мислам, си се знаеме веќе подолго време. Так. Како сум? Па еве некако растрчана околу нели, организација, кампања, МСДН, бркање на здравствени власти и сите што треба да присуствуваат на тој МСДН. Стресно е тоа, бидејќи кај нас малку институциите, барем од нашите новинарски искуства, не знам дали вие имате такви искуства, не се баш многу, како би се рекло тоа стручно, респонзивни, односно не се баш многу брзи во одговорите. Апсолутно не се. А значи вие имате такво искуство, не сме само ние. Неврезено на што се вика kindly reminder, уште еднаш прати, уште еднаш ја рекам, добро, кај нас по кој пат се смета за кој да им праќаш, прв пат, втор пат, трети пат, пети пат. И така, се надевам дека ќе ги собереме. Еве, затоа и овако темата, мотото, заедно поврзани, се трудиме да ги поврзаме, да ги ставиме на едно место и да ги искажаме нашите, не сакам да ги кажам проблеми, туку предизвици, еве да речеме, на вистина кои што ги согледуваме, ни се тешкотија и треба да се решат, односно треба да си биде, треба нели во континуитет да си биде так решено, а не секој не секоја промена да речеме на ајде, например, министер, директор, овона, ние од нула да почнуваме да го решаваме истиот и истиот проблем. Так, имаме едно видео, режија, тоа е македонското видео, ќе го објасниме и странското, да го погледнеме македонското видео во продолжение, бидејќи дава многу убава сликовита
можност преку него да видиме за што точно ќе зборуваме. Тука сме. Заедно се бориме. Со секој нов ден. За време на пандемија... Апелот ќе го слушнеме директно во студио кој што ни е дел од видеото. Ова ми е планирано за на крајот повторно како заклучок. Ана, навраќајќи се на тоа што зборувавме, предизвиците кај нас, освен се што предходно со Елена во студиото споменавме, е и тоа што немате никаква одговорност или одговарање директно гледано. Ајде да зборуваме околу мултипла склерозата. За тие гледачи кои што може би прв пат седат и може би прв пат ја слушаат оваа тема, да им објасниме малку пластично што е мултипла склероза. Така, да, ова го размислував и викам, Леле, на секој интервју истото го зборувам, меѓутоа ми текна... Со както, со цоботските? Тоа беше на минатиот МС ден, да. Тоа многу добро го паметам и тоа мене ми остави таков печаток што едноставно секој пат кога ќе се запрашам да речеме, чека што беше мултипла, оп, както со тибоцките. Па да, тоа трнење на рацете, тоа често имаме такво чувство. Вака се за гледачите кои што досега не знаат, односно еве и заборавиле, слушнале меѓутоа заборавиле што е мултипла склероза. Значи вака, мултипла склероза е хронична дегенеративна болест на централниот нервен систем и прогресивна болест на централен нервен систем, која што е честа причина за доведување до иреверзибилен инвалидитет кај младата работоспособна популација. Младата работоспособна популација ги опфаќа лицата од 20 до 40 годишна возраст. Меѓутоа, не значи дека мултипла склерозата исклучиво се јавува кај лица од 20 до 40 годишна возраст и пред тоа и после тоа не може да се јави. Тоа е, нели, најчест период кога се диагностицира МС. Може да се диагностицира, како што спомнав, и после 40-та година. За жал, старосната граница се повеќе опаѓа. Така што имаме доста и таа што ја нарекуваат педијатриска МС, значи помлади лица, кај нас дури има и 12 годишно дете кое што му е диагностицирана МС. На 12 години? Точно.
Порано се сметала за како за болест, мислам, мене која ми ја поставија дијагнозата, тоа е далечната, ја го викам минатиот век, тоа е 99-та година. Ми се чуде на 20 годишна возраст, мислам сите што дозна, вика нема шанси, вика таа е болест на стари лица. Епа очигледно не е после 20 и нешто години се докажува дека не е болест на стари лица, мислам сигурно има влијание околината, стресот, мислам, тие се можни причинители за мултипла склероза. Наследни, веројатно, фактори сигурно има. Наследни, не знам колку не... Се смета фактички, односно нема конкретни докази, дека мултипла склерозата е наследна. Меѓутоа, да речеме, лице кое што е заболено со МС, неговите потомци имаат поголем процент за развој на МС, меѓутоа не значи дека ќе развијат МС. Да. Како се манифестира, да речеме, оваа состојба? Се мисли тука на симптоми кои се... Може би не толку колку симптоми, но како, еве, да речеме, би препознале лице со МС? Дали постои такво нешто? Вака сега, мултипла склерозата, ја сметаат, односно многу пати викаат за оваа болест со 1000 лица, болест снегулка, затоа што сите снегулки се различни, или овакво како отпечаток од прст, нели сите се различни. Значи индивидуално. Затоа што кај секого различно може различно се дијагностицира, меѓутоа најчести првични симптоми се на видот, значи визуелните. Тука спаѓа нели матното гледање и диплопијата, она дупло гледање. Да, и сега дуплото гледање кај нас не е, да речеме, моментално е така минута-две. Проблемот е што со денови трае. И тоа исто така предизвикува, нели, и гадење, вртоглавици, затоа што не е исто цел свет да го гледаш дупло и да не знаеш која слика ти е верната слика, а која ти е дуплата слика. Денешниот во кој што живееме дупло да го гледате. Точно, мислам, јас кога го имав тој симптом, еднаш сум го почувствувала, далечната, не знам, 2000-та година, да, едноставно не кев да преминувам улица затоа што не знаев од која кола ми доаѓа, од каде доаѓа, буквално не можев да проценам. Првични симптоми исто се случува кај некои лица да се, да речеме, на моторика, слабост на едната страна од телото, екстремитети. И сега најчести се тие овакво што сум зборувала со другите лица со МС, најчесто им е на видот, им се одразува, меѓутоа не го исклучува и некои од ретките симптоми на МС. Има и добро, најинтересни се невидливите симптоми. Е сега невидлив не значи дека пациентот не го гледа. Пациентот многу макотрпно се справува со тие симптоми, невидливи ги викаме затоа што околината не може да види ние што каква нели каква тешкотија имаме. Затоа што таа диплопија или матно гледање, на пример ти, еве да речеме, не можеш да приметиш дека ја кога гледам матно или кога имам диплопија, а мене ми е ужасно. Или дел од невидливите симптоми се замор. Кај нас не е замор, обичен замор, како што во обичен разговор... Нешто вака ми се врти па да си легнам. Така де, која ќе речам, леле луѓе, уморна сум, преморена, и ќе почнат, нели, на тој што зборувам, е, да знаеш, ја која сум станата, е, колку работи имам завршено. Кај нас не е заморот, не е од работи што имаш завршено, кај нас заморот е од болеста сама. Стануваш и ти веќе си уморен. Така. Е, тоа дури се вика исцрпеност. Еве сега во теке спремаме нешто, да, баш посветено на тие невидливи симптоми. Малку повеќе да се објаснат, мислам да им стане јасно и на... Така, да се приближат. И на луѓето со име, затоа што... Многу често нели сме ги чувствувале и претходно и пред да сме дијагностицирани, сме чувствувале тие невидливи симптоми, меѓутоа, како обичен лаик во медицина, ти нема да го поврзеш, и чекај да видам можно да не имам МС јас. Мислам, како, еве, кога ќе ти се појави на... Да, исцрпен, ако си, нема сигурно да помислиш, чекај да не имам мултипла склероза. Да, ама ако си хронично исцрпен, тоа е ненормална исцрпеност. Мислам, од најноставна работа ќе направиш и ти си веќе преморен. И многу често не доживуваат као мрзлив си, ваков си, таков си. Не.
Проблемот е што проблеми со спиењето имаме, често тој невидлив симптом на МС. Што друго, когнитивните нарушувања ни се стварно убитачни, се обидуваме да еве да не приметат кога ги имаме тие когнитивни, односно па да ги имаме често. Тоа е уствари проблем со размислување, концентрација, можност да за учење, мислам такви работи, и сега ние стално се надеваме на нешто, да не разбере повеќе околината, да бидат по емпатични и така натаму, меѓутоа очигледно во денешно време така секој си е насочен на својот проблем, па некогаш се довидувам во ситуација, се викам дали овие апели што ги упатувам ќе стигнат до негде, и дали, иако стигнат, дали некој ќе ги применува. Дали јас имам можеби погрешен впечаток или чинам дека повеќе ги погаѓа жените? Немаш погрешен впечаток. Еве тука да се надоврзам, втора година поред бевме односно женска трка, значи сојуз на спортови. Ни се вклучува во таа кампања затоа што е женска трка, символиката е дека три пати почесто се јавува МС кај жените, наспроти мажите. Символиката ни беше токму женска трка да ја одбереме, и сега еве втора година поред. Како учествуваме, мислам, не поддржуваат во тоа. На социјалните мрежи, значи имам изготвено банери, тоа е кратка едукација. Да речеме, што представува МС, па имаме втор банер, тоа си оди уствари на женска трка, затоа што таму има повеќе следачи. Второ беше, колку е за честена, нели, колку лица со МС има во Македонија и колку често се на годишно ниво. Понатаму има, по однос на едукацијата, симптомите на МС и на тој начин, нели, сите кои што учествуваат во женска трка, нели, сметаме дека веќе имаат некои сознанија што представува мултипла склероза. И другата работа ни е што во зависност од лица пријавени на женска трка, оваа година беа 3000. Изготвивме портокалови панделки, каде што беа содржани во стартниот пакет, ставени, нели, во најлонче, и на самото најлонче залепено, подржете ги лицата со МС, поставете ја портокаловата панделка, и за среќа видов дека многу од лицата што трчаат ја имаа ставено портокаловата панделка. Значи дека, да, на некој суптилен начин извршивме едукација кратка за МС. Ана, кога зборуваме, да речеме, за одбележувањето на денот, тој се одбележува на 30 мај. 30 мај, да. Да, на 30 мај. Кои се плановите за годинава? Да не го заборавиме тоа, од режија ме подсетуваат, ајде вика, најавете го денот. Аха, еве го најавивме денот, да, 30 мај, да. Е сега, затоа што се соочуваме со проблеми по однос на достапноста на лекови. Најверојатно буџетот на клиниката за неврологија не го дозволува тоа, меѓутоа треба да се има предвид при определувањето на буџетите на клиниките, односно, ајде еве, на клиниката за неврологија треба да се има предвид дека секоја година имаме нови 90 до 120 пациенти со МС. И сега, меѓутоа, тоа значи дека треба да се третираат со лекови тие новите пациенти, меѓутоа постоечките треба доживотно да се лечат. Што значи дека не може, дека веќе готово го исполни, ја исполни целта лекот, и сега ќе го даеме на друг. Е, не, треба и тие да се лечат. И од таа причина мораме да упатиме апел да се, нели, дали со ребаланс или било како, да се има предвид дека буџетот на клиниката за неврологија не може да остане ист или да се намали. Така. Тоа е тоа, и така ќе ги собереме, нели, здравствените власти нормално, исто така покрај министерот за здравство, министерка за труд и социјална политика, затоа што имаме честопати и проблеми од таа тематика, пристапност до медицински и ортопедски помагала, што едноставно членовите ни пишуваат на мејл, дели што се случува, па ние упатуваме апели, писма до таму, и сега
кога ќе упатам, еве, сме упатиле писма, меѓутоа повратно ништо немам. И сега викам вака, еве, добро е, добар начин, денот на МС, ќе ги ставиме сите на, нели, да си кажат на самиот ден на МС, една пресконференција, и се надевам дека ќе се, дека ќе дојдат на нашата покана, ќе одговорат позитивно, директор на ФЗО, нормално, ни треба, тоа е местото каде што, да, од каде што ни потекнуваат лековите. Има потреба, освен од лековите, спомена и ортопедски помагала, има потреба веројатно од разни видови ортопедски помагала, кај секого различно е. Точно, покрај, да речеме, ортопедски помагала, нели, инвалидски колички, бастуми, одалка, патерица со подлактица и сите тие работи, имаат потреба честопати за влошки за инконтиненција. Токму кај овие, кај влошките за инконтиненција се јави проблемот, мислам се издаваат, нели, социјално издава потврди, а тоа уствари претходно да ја кажам целата постапка, што ние, нели, специјалист треба да пише, па да го завериш не знам каде, па да ти издадат рецепти, па тоа, не значи, знам да уште. Тоа значи да одиш по разни институции, за кои што така, претходно со Елена зборувавме. Да одиш, да одиш кај што не можеш да одиш, затоа што, еве, јас веќе имам прогресирачка МС, што значи дека не можам да одам, е, од друга страна, треба некој да го оди тој пат. И сега, нормално, први на борбена линија ти се членовите на потесното семејство, сестра оди таму, татко оди ваму, не знам, мајка оди онаму, меѓутоа до кога? Значи, тоа е крајот состојба на целото семејство, не само на лицето кое што живее. Токму така, во една од брошурите пишува, токму пишува МС, представува како ненајавен гостинг, кој што ќе дојде кај вас дома, ќе се растовари и никогаш нема да замине. Мислам, ова вака сега грубо звучи, нека така не се извадат од памет. На каучке ви дојде дома да седи и не си оди од каучот. Ќе треба сите работи да ги прилагодат на потребите на самиот пациент со МС. Буквално не е само за МС, сите хронични болести се такви. А на твојот коментар во однос на она што го разговаравме со Елена, нивната идеја, нивната борба за севкупно вклучување на лицата кои што живеат со хендикепи и генерално лицата кои што живеат со хронични болести во општеството? Уф, тоа е многу комплексна и широка тема. Мислам, не, затоа јас кога веќе имам идеја да направиме посебна емисија, сите да ве седнам заедно, така, но чисто сега, бидејќи предходно го разговаравме, гледачите веројатно и ќе ги интересира и твоето мислење. За вклучување во, нели? Обшто во процесите обштествени. Во обштествени. Токму така, мислам, еве, ајде да, нели, секогаш се стремиме сега во последно време европски, нели, го моделираме нашето законодавство, отвараме, затвараме устав, не знам што се не правиме, се во интерес да станеме членки на Европска унија, меѓутоа не може, еве, Елена баш тоа кажа, не може лицата со хендикеп, као не се приметливи, мислам, буквално ние сме лица кои што нигде не постоиме во општеството, едноставно и единствено сме видливи на тој што го спомна Елена 3 декември. Значи каде што е супер е овакво, ќе се сликаме ќе ова ќе она. Добро, во ред, супер, меѓутоа за останатите, за нив, нели, денот на лица со попреченост е 3 декември. Меѓутоа за нас со попреченост, ден со попреченост е секој ден. Мислам, буквално од кога ќе станам са бајле до вакво, додека не легнам. Мене ми е ден на лице со попреченост, буквално се што правам. И пристапот, и нели, начинот да стигнеш од тука до тука, начин, она, прво треба да се распрашаш во таа институција како е пристап, на кај се наоѓа, дали е горе, дали е доле. Мислам, и да ме праша уствари за прашањето, моето мислење по однос на, да, лицата со попреченост можат многу да понудат, и тоа што го спомна Елена, нели, креирањето на политики секогаш се прави го прават, да речеме, да, као затворени, по затворена просторија, и сега ние ќе извадиме закон за социјална заштита. Супер. Социјална заштита, и сега доаѓа, ајде, ќе се применува законот и се јавува одма проблем. Значи, лицата со попреченост не може да го користат ова, не може да го користат она. Зошто? Затоа што седнале
ајде се, глупаво е што ќе спомнам, здрави луѓе за да го креираат законот за некој на кој што им е необходен. Не, лица без лица хендикеп со... одлучиле за лицата да, со хендикеп. Не може без да ги слушнат лицата со хендикеп, не може да ти го искреира, затоа што одма се јавува аномалија, одма се јавува проблем. Или да речеме познавање на проблематиката, тоа ви исто како мажите да одлучуваат за иднината на жените или потребите или на жените. Или онака, ајде сега ќе правиме закон за рударство, а ниеден не е прашан. Да. Е, добро бе, ајде, ние седнавме тука пет правника и направивме одличен закон за рударство или го препишавме од Норвешка или не знам што. Е, добро бе, Норвешка е друго ментално подрачје што се вика. Ана, за крај, од режијата веќе ми вела дека сме надминале 25 минути. Аха, го претерав, ми дури, се извинувам. Дури јас и се чудам кога, бидејќи ми се чини како сега да почнавме да разговараме. Ништо, ќе седнеме на кафе, ќе се продолжиме. Таман, тоа што ме интересира, значи, одбележувањето сега, ако кажавме како ќе се одвива и слично, а луѓето кои што се заинтересирани на Facebook може да ве... да ве најдат Национално здружение за МС. Да, за МС. Да, тагнати се кај мене на профил, ако случајно барате, еве директно ќе ја најдете и Ана и здружението. Ме интересира ова што е. Аха. Ова е уствари символика, да, 4 години. Вака? Па да, или сам го правиш или со пријател. Добро. 4 години поред, значи кампањата за МС денот е нели заедно поврзани, она I connect we connect. Заедно поврзани, односно поврзано со заедницата, поврзано со здравствените власти, тоа уствари започна да станува нели кампања за МС денот кога беше пандемијата. Мораше да се одржува некоја поврзаност за да не бидеме заборавени и се да биде насочено кон нели лекување на короната, а овие другите хронични болести никаде не нема. Да, и баш ова е нели символика за денот на МС, поврзани, тоа е уствари според јазикот на колку што сфатив на глуоните, знаковниот јазик, ова значи како солидарност, одлично, односно поврзаност. Да, и на овој начин да имаме кампања каде што ги повикуваме лицата кои што сакаат да не поврзат, да се сликаат на овој начин или со пријател, еве вака. Добро. Така и ќе завршиме режија. И да ни пратат. Вак, дај, дај. Да, вака и ќе завршиме. Ана, ти благодарам. На официјалната имејл адреса ние ќе си ги скриираме. Така е. Буквално издизајнирани фотографии ќе ги пратиме на интернационалната МС заедница. Да. Ана, ти благодарам. Абсолютно. За изведеното време. Ви вака ќе ги поздравиме гледачите, ви благодариме за вниманието. И останете со Телевизија 24. Пријатно. Пријатно.